Спасител телевизија. Во тема на денот, како што најави вечерва, разговарам со кандидатот на ВМРО-ДПМН за градоначелник на општината Карпаш, Сотир Лукровски. Господин Лукровски, добро вечер, добро дојдовте во Дневникот. Добро вечер, ви благодарам за можноста да се обратам пред граѓаните на Карпаш. И гледам резултатите од првиот изборен круг. Вие освоивте 10.284 гласови. Вашиот против кандидат Стефчо Екимовски има околу 8.761. Не е голема разликата. Јасно е по овие бројки, ако се погледнати против кандидатите, дека ситуацијата може да се промени. Станува збор за околу 10.000 гласови кои што ги добија останатите кандидати кои што беа ваши против кандидати во првиот круг. Што очекувате да се случи во недела? Ситуацијата сигурно ќе се промени, меѓутоа верувам на моето конто плюс. Велите не е голема, по мене е голема, 1500 гласови. 1523. И не се така малку, процентуално чинам дека негде е околу 6-7%. Така да и не е тоа така малку, особено и ако земете во предвид дека се работи за мене кој е еден човек кој е непознат во политиката и наспроти мене имав кандидат кој во 4 мандати бил градоначелник на општина Карпаш, има многу што да каже. Јас го имав само овој период на кампања и успеав да ги убедам граѓаните дека сум вистинскиот избор и да се стекнам со таква предност. Сметам дека разликата воопшто не е мала и од друг аспект. Пред 4 години на локалните избори во Карпаш, на 54 чинам проценти излезност, ВМРО-ДПМН со 6000 гласови, сега, после 4 години, на 52%, значи на помала излезност, ВМРО-ДПМН со мене веќе до 10.380 гласови. Значи сте му донеле повеќе гласови на ВМРО-ДПМН. Сега, вчера попладнето, нешто пред 18 часот, објавивте една фотографија со вашата против кандидатка од првиот круг, Маја Мојсова Миовска. Која беше целта на објавата на оваа фотографија? Денес имаше бурни реакции. Дури лидерот на СДСМ вели дека било политичко неискуство, дека не се работело за некаква поддршка за Сотир Лукровски. Зошто ја објавивте оваа слика на социјалните мрежи? Јас и доктор Бојсова сме пред се пријатели карпошани, луѓе кои му посакуваат добро на Карпош. Така и влеговме и двајцата во оваа трка за првото место во општината. Таа, за жал, испадна во првиот круг. Немав можност да продолжам со нејзи да се соочам, меѓутоа нашата релација остана, ние сме пријатели низ години, доаѓаме од, ајде да речам, исти сектор, се познаваме многу добро. Во првиот момент кога беше објавена, почувствував дека имам сериозен противник, со кој сме со еден сличен профил, чисти луѓе кои низ годините се препознати од поширокото соседство, да кажам. Така да останавме пријатели, се сретавме, поразговаравме за идните проекти. Побара од мене дел од програмите да ги исполнам понатаму, се договоривме дека ќе продолжиме и понатаму заедно, така да ние сме пред се пријатели, го мислиме доброто на Карпош без разлика на мислењето и насоките од нашите партии. Јас околу себе со еден широк граѓански концепт пробувам да ги обединам сите луѓе кои сметаат, мислат добро за Карпаш. Сега, ако гледаме кој се беше против кандидат во првиот круг, јасно е дека станува збор за еден опозицијски блок. Стравувате дека Стефчо Екимовски може да ги привлече гласовите на тој опозицијски блок во вториот круг? Видете сега, ако пробам да се сетам господин Екимовски во која се партија бил и од кого се бил низ годиниве поддржан, иницијативи и така натаму, јас ова не го гледам како судир на опозицијата и власта во Карпош. Јас пред себе рекол дека во Карпош се работи за едно референдумско гласање, каде што граѓаните треба да се решат помеѓу два фронта. Оние кои се обединуваат околу мене, значи луѓе кои носат нова визија, носат нов концепт, нешто ново, 65% од граѓаните во Карпош сметаат дека е време за промени. И од друга страна, не опозицијски, него имаме еден блок кој треба да застане позади човек кој пред се на црната листа на Соединетите Американски држави е со првостепена осуда за криминал. Значи, луѓето треба да проценат дали ќе застанат за старите практики на распродавање на нашата општина од лични интереси. Денови ви излегоа
неколку информации како досегашниот градоначалник се стекнувал со имот низ нашата општина, некому бришел маркинци за да си ги додели себе на семејството. И сметам дека воопшто не се работи за борба меѓу власта и опозицијата, туку за борба меѓу црното и белото, за доброто и лошото, за нешто што треба да е мината практика, тој го порача граѓаните во првиот круг, и еден нов концепт, една нова визија за подобар Карпош. Јута, многу важно ќе биде излезеноста во недела. Ако не грешам, првиот круг беше некаде околу 50%. 52, мислам, излезеноста сметам, во Карпош. Денеска слушаме токму такви пораки од партиските лидери. И Мицковски и Филипче повикаа на масовна излезеност на граѓаните. Карпош е една општина во која што живеат голем број на млади луѓе, има и голем дел на пензионери. Може ли тие да се убедат да излезат во голем број и да поверуваат во онаа флоскула дека не се сите исти? Па видете, живееме во општество кое е оптеретено за жал од политиката во своето секојдневие. На луѓето им е смачено. Мислам, јас и сите средби што ги направив со граѓаните, тоа го чувствувам. И јас сум еден од тие. И затоа излегов од мојот комодитет и мојата комфортна зона да нешто направам. Сметам дека и младите, и пензионерите во нашата програма ќе се препознаат. Кога се работи за луѓето од третото добро или за пензионерите, нудиме една програма на активно старење, да ги инволвираме, да направиме една инклузивност во општината, да ги внесеме да бидат општествено одговорни, да бидат редари во раните утрински часови, да можат дечињата безгрижно да ги поминат улиците, да се вклучат во наводнувањето на парковите и така натаму. Затоа се надевам дека ќе успееме да обезбедиме и една материјална подршка, ветив негде и до 12.000 денари на основ на договори за пензионерите, со кои ќе можат да го подобрат своето живење. Исто така, медицински екипи со санитетски возила кои пензионерите ќе ги земаат од дома, ќе ги однесат до одредени прегледи, снимање и така натаму и ќе ги вратат назад во своите домови. Лукровски, имаше неколку обиди за предизборно соочување со вашиот против кандидат. Слушаме критики дека Сотир Лукровски одбегнува да се соочи со Стефчо Јакимовски. Се плашите да се соочите на дуел со Јакимовски? Таман работа. Кај мене срамот е поголем од стравот, така да би го победил секој страв со своето прашање за честа. Не се работи за бегање. Во првиот круг, чинам се погоди дуелот на 8, имавме дента митинг во Лептокарија, потоа станавме само јас и тој, и да бидам искрен, ние сме луѓе со два различити концепта. Немам јас што да излезам и да влегувам во дуели и да правиме некаков театар или, ајде да не ме сватат погрешно граѓаните, забава за граѓаните. Имавме доволно време, излегов во сите форми, меѓу сите граѓани да пласирам мојата програма, оние што ме препознаа. Значи, за да бидете во една арена, еве да речеме спортска, треба да сте од ти спорт. Значи, не може човек што е добар во уметничко лизгање да се надпреварува со некој што игра рагби. Може само да се искали во калта и да излезе прљав од сето тоа. Јас останав чист до крај. Ама му оставате отворен простор да води кампања каква што сака. Од она што го гледаме на социјалните мрежи, што го испраќа како порака актуелниот градоначалник на Карпош, тој е задоволен од она што го има сработено во општината. Во дел од своите видеа дури се исмејува со вашата програма и ветувања, вели дека ветувате веќе реализирани проекти во Карпош. Што според вас му недостига на Карпош? Јас имам програма на ја има и во форма на над чинам 130-40 страни. Не видовме таква програма од господинот Јакимовски. Велите се исмејува, снимаме најсмешни видеоинсерти. Чекаме да каже нешто Сотир Лукровски, па ние се надоврзуваме со инсерти, со снимања, недолично. Ме нарекува со име, со надимак кој е склон само за моите блиски. Јас во ниедна прилика господин Јакимовски нити Стив, нити Стивен не го нареков. Јас сум Соте, дома за мојата фамилија и за моите блиски. Понудив програма, понудив содржини, а тој сето тоа го злоупотреби да се надогради со по некој најсмешен видео инсерт.
Сега во вашата програма пред неколку денови објавивте дека ако ја добиете поддршката од жителите на Карпош, секој месец по 10 жени од општината ќе имаат можност на додатна бесплатни прегледи во една приватна болница која што се наоѓа на територијата на Карпош. Денеска имавте уште една таква објава за друга приватна болница која што исто Чинам дека така три така можеби приватни здравствени установи. Еве, тоа предизвика интерес кај граѓаните, меѓутоа и прашања што значи ова, ќе се трошат пари на граѓаните, како ќе се прави тој список, кои ќе бидат тие 10 жени кои што ќе одат, меѓутоа и ДКСК најави дека ќе проверува дали овие приватни болници се дел од финансиерите на вашата кампања. Па не знам дали ДКСК или некои одредени портали. До мене никој се нема обратено официјално деновиве за некакво мислење и така натаму. Она што почувствував како потреба е дека на територијата на општина Карпош ги имаме најголемите приватни здравствени установи во Републикава, со кој сум горд, со кој треба да се гордееме сите ние, граѓаните на Република Македонија. Значи, да не ги именувам, ги знаете сите. Јас сум човек кој доаѓа од здравствениот систем, соработувам со сите нив и тие ме препознаа и се договоривме да некако помогнеме во живењето на граѓаните на општина Карпош. Како? Значи, преку одредени услуги за рана детекција и за превенција на одредени типови на болести. Се не би навлагал, вие нешто споменавте. Значи, сето тоа беше една добра иницијатива. Како ќе бидат препознаени? Па верувам дека пред се по луѓето кои можеби не можат да си дозволат такво нешто и по приоритет по основ на диагнозите. Таму стои лекарски тим, многу добро знае кој би имал предност во сето тоа. Значи, овие болници веројатно ќе влезат како финансиери во вашата кампања, затоа што ова ќе биде бесплатно, Па така? не е ова финансиери во кампања, да ние не го правиме ова во кампања, да ние разговараме за нешто од кога Што ќе биде ако Сотир Лукровски ја добие градоначалник. Не знам како е сватено од јавноста, меѓутоа тоа беше нашата идеја. Сега, кога зборувате во делот на ваша кампања, многу често велите дека сте против бетонизација. Од другата страна доаѓаат други напади. Стефче Кимовски вели дека планирате проекти сличен на оној како Београд на води во Карпош. Сте против бетонизација или ќе правите проект Београд на води во Карпош? Ја да ви се заблагодарам за ова прашање. Значи, дури моите најблиски, моите роднини и пријатели се со една недоверба и ме прашаа за сето ова. Јас не можам да терминирам од каде сето тоа произлезе. Сметам дека од една група на квази новинари ја пуштија таа информација без никаква подкрепа. Не знам, еве ве повикувам да најдете една моја изјава или некаква потврда дека се спрема некој таков проект. Додека ние зборуваме за Скопје на вода, нас низ годиниве Стефче Јакимовски не продаде на суво. Ние знаеме, карпошани, колку згради ни изникна во паркови, колку државно земјиште премина во рацете на приватни собственици, градежници и така натаму. Така да сметам и сакам да ги успокојам граѓаните. Такво нешто нити било планирано, нити јас со некого сум разговарал. Ние во Карпош планираме да се развиваме во делот на градбата хумано. Планираме да направиме Карпош план, јавно предпријатие кој ќе се занимава со урбанизацијата на Карпош. Јас не му должам никому ништо во општината. Нити ќе влегувам во некакви косопственички договори и така натаму. Немам никаков интерес. Јас имам имот кој јас си знам и банките во Скопје како сум го стекнал преку кредити има трпна работа и немам намера да влегувам во никакви дилови што ќе допринесат за нехумана градба. Сето ова јас ве убедувам дека е измислица на една групација која не му мисли добро на Карпош, на која се залепи и досегашниот градоначалник. Само морам да ве прашам уште за оној неупотреблив во моментот мост на Вардар, кој што треба да ги поврзе улицата Љубљанска со Скупи. Го гледав пред малку, оди во видео спот како ветување на Орце Георгиевски. Какви се вашите планови? Ќе стане ова употребливо во скоро време? Ние на ниво на партијата имавме неколку координативни состаноци заедно со
господинот Орце Ѓоргиевски и донесовме пар заеднички проекти кои се од важност на граѓаните на територија на општина Карпаш, а се во ингеренции на градот. Еден од нив е токму мостот кој го споменавте. Бев ја сам во неколку наврати да видам како течат, да ја видам фактичката состојба. И во една прилика, ставене во планот на господинот Ѓоргиевски, во една прилика имавме заедничка пресконференција, се однесуваше на паркот 10-20 кој планираме да го градиме во Нерези, во чии составки има ботаничка градина, картинг патека, голф терен и така натаму. И тука господинот Ѓоргиевски и јас истакнавме дека уште во првата година мостот ќе биде во функција. Ќе се завршат сите оние технички работи кои треба да се завршат и конечно мостот ќе ги поврзува Скупи и Љубљанска во Карпаш 4 и ќе го олесни цел тој проток на возила, што ќе биде заедно со клучката кај Момин поток, која исто така ветивме дека ќе биде готова во првата година, големо олеснување за движењето на возилата и сообраќајот во Карпаш. Господин Лукровски, морам да ве прашам, кандидат сте на ВМРО ДПМН, владеачка партија. Очекувањата се дека според анкетите и Орце Ѓоргиевски би бил новиот градоначалник на Скопје. Ќе видиме во недела што ќе се случи, но во една таква ситуација, ако вие ја добиете поддршката на граѓаните во Карпаш, дали тоа ќе биде предност за вас како градоначалник или можни се некакви притисоци и условувања како треба да работи Сотир Лукровски во иднина? Сотир не работи под притисоци. Сотир има своја програма, своја визија и ќе биде онака како што е најдобро за граѓаните или нема да го биде Сотир. Значи, сето оваа корелација што ја споменавте помеѓу општинската власт и мене како утрешен, веќе од понеделник градоначалник, јас во верувам дека така ќе биде, заедно со градоначалникот на градот Скопје, господин Орце Ѓоргиевски и централната власт, ние ќе направиме се да немаме повеќе алиби. Ние сме сведоци и деновиви во однос на сметот и се она што не чини во градот, секој си бара некој алиби. Не се мои ингеренциите на овој се, но кај нас ке нема алиби. Ние од сите нас имаме двајца карпошани. Јас и премиерот. Јас му верувам. Значи, јас не верувам дека професорот Христијан Мицкоски ќе направи било што нема да е добро за Карпаш. Тој пред се е карпашанец. Верувам граѓаните ќе очекуваат да ги исполните ветувањата. Ви благодарам многу за гостувањето во тема на денот. Ви посакувам успех во недела. Ви благодарам вам.